Ковид-пандемијата, што не дрма подолго време, се чини ги зближи животните приоритети на луѓето. Тоа може да се заклучи барем по одговорите што ги добивме од граѓаните на Гостивар во анкета на прашањата, пошто ќе ја паметат 2021 и кои им се желбите за новата година. Главен белег за лани останува состојбата со коронавирусот, а во годината што е пред нас, најмногу од се сакаат да имаат здравје. Кои ви се желбите за новата година? Само пандемијата да заврши ово. Другото све ќе дојде. Само ова забрана да заврши, да бидеме слободни, не да се маскираме вака, да не се познаеме еден со други, да се плашиме, да се загрлиме. Па сакувам да бидат подобро, мислим, ами се надевам да бидат подобро. Али пак не зависи од нас, и од политичарите зависат. Иначе, ако не, економијата не чини кај нас многу лошо е. И за младите, тие што завршија факултет, школу, сите бегат. Сите. Ја еден сен имам, заврши факултет, со, сега ќе оди Германија, тој без работа. Па желба е економија да буде добра, да има народ леп, да се промени мало Македонија, да буде, например, добро политичари, тоа е тоа. Младите да останат, работно место да најдат овие што се одвек, тоа е. Друго, не знам. Здравје. Најважно од све здравје. А за кои ви се желбите за следната година? Па да биде подобро, да се има здравје, тоа, работа да се има. За градоначалникот Арбен Таравари лично ланската година била тешка поради загубата на својот татко. И тој на прво место за 2022 посакува здравје. За мене лично многу тешка година. Тешка година за повеќето граѓани, бидејќи се работи за година во која што поминавме низ тешки искушенија со COVID-19. Ја изгубив еден од родителите баш од таа болест. Изборна година, уморна година, меѓутоа тоа е тоа. Животот тече понатаму. За 2022 што би посакал? Здравје, среќа, ништо друго. Другото се си доаѓа и си поминува, се е небитно. Истражување покажало дека 38% од испитаниците од различни земји ширум светот сметаат дека новата ќе биде подобра година од претходната.